моментот се наоѓаме покрај река Струмица, каде што минува доводниот цевковод од брана Турија до филтер станица. Тоа е главниот доводен цевковод од кој се снабдува градот Струмица со вода. И во моментот се одвива еден поголем зафат. Всушност се работи за замена на вентил 3600, кој е стар 40 години. Се работи уште на замена два вентили испусни P350 и сите тие активности беа предвидени да се завршат токму во овој период, кога реката Струмица е на најниско ниво и кога потрошувачката на вода во градот Струмица е намалена. Тоа е планирано така да прекинот на вода кој што вчера беше најавен да трае уште помалку. Ние овие активности ги започнавме уште рано сабајле во 3 часот и екипата на работна единица Водовод при јавното комунално претпријатие максимално се ангажира овие активности, овие замени на вентилите да ги направиме што е можно пократок рок. Оваа работа беше планирана уште многу порано, но во моментот, како што кажав порано, сега е правиот момент таа активност да се заврши. Инвестицијата, набавката на резервните делови на вентилите е 1 900 000 денари. Кога е планирано да се заврши со целокупната санација? Па, овој зафат за денеска е планиран да се заврши некаде до 19 часот. После имаме период кога мора цевководот кој што е излезе поголем, негде околу 7 километри е цевководот празен. Значи, повеќе ни треба време да се наполни и тоа, како што беше вчера најавено, негде до 21 часот очекуваме дека ќе бидат завршени сите работи, за да може да се пушти вода према градот од филтер станица. Значи тоа дека утре Струмица ќе има вода? Па се надевам дека ако денеска немаме некои непредвидени работи, ако се се работи како што треба, се ќе биде нормално.